издание. Сенатот ја утврли наредбата на Бајден за задолжителна вакцина за компаниите со над 100 вработени. Нарите да гласа представничкиот дом, каде се очекува ваквата резолуција да не помине. За сега само благи симптоми од Омикрон, вели Центарот за контрола и превенција на болести на САД. А како дезинформациите и влијанијата од други држави го менуваат медиумскиот простор во Македонија. Во продолжение, почнуваме веднаш. Поздрав до сите што не гледаат. Ова е News Flash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Над 40 лица во САД досега биле регистрирани позитивни на Омикрон, изјавија центрите за контрола и превенција на болести. Отаму велат дека речиси сите од нив имале благи симптоми. Директорката Рашел Валенски вели дека сепак засега податоците се многу лимитирани и оти центрите работат на подетални анализи за ситуацијата со новата мутација на коронавирус во САД. Таа рече дека над 3/4 од досегашните заразени не биле вакцинирани, а симптомите во најголем дел од случаите биле блага кашлица и замор. Едно лице било хоспитализирано, смртни случаи нема. Политичката поделеност во Македонија го зголемува ризикот од надворешни влијанија, најчесто од Русија и Кина. Овие држави ги шират нивните наративи преку дезинформации кои ги пренесуваат голем дел од самите медиуми во државата. Речиси во секојдневното информирање, тие известуваат за рускиот председател Владимир Путин најчесто во позитивно светло. Тоше Огњанов истражуваше. Путин на лов, Путин во студена вода, Путин пилотира. Вакви наслови често се појавуваат во дел од домашните медиуми, некогаш предружени и со зборови што ја величаат личноста на рускиот председател Владимир Путин. А не ја гледат позадината на таа вест и затоа се креира некое мислење кое што доаѓа само од таа вест, додека на Запад, че, зошто ќе напише, зошто пливал Путин, како пливал Путин, дали тоа е да го зголеми својот рейтинг, дали да се покаже како мачо, мислам, сето тоа може избутури и психолошки портрет да му направат. Според неодомнешното истражување на Глобсек, за наливоста на земите од Централна Европа и од Западен Балкан, на влијанието од Русија и од Кина, македонското општество застана на средина од скалилото. Самиот индекс на раливост покажа дека членството во самите меѓународни организации, структури, односно ЕУ и НАТО, придонесува кон поголема отпорност по дефолт. Сепак, како што се наведува во извештајот, а во чија изработка беше вклучен и Евроатлантскиот совет на Северна Македонија, политичката поделеност и натаму ја прави земјата ранлива на надворешни влијанија. Огромна би рекол политичка поларизација која е на некој начин поделена во одредени антагонистички политички кампови и со самото тоа, самата таа поделеност општеството е уште повеќе ранливо. Граѓанската асоциација Мост неодамна излезе и со анализа на медиумските известувања во врска со тензичната ситуација во Црното море, што се случи летово меѓу британскиот воен брод Defender и руската морнарица. Анализиравме вкупно 127 статии, скоро 70% ја содржаа руската страна на приказната, додека околу 30% ја содржаа британската. Само 5 статии беа оценети како неутрални. При тоа било забележано и извртување во пренесувањето на информациите. Речи си 60% користеа руски извори, а само 19% користеа британски извори. И покрај ова, дел од британските извори беа извртани или манипулирани во прилог на рускиот наратив. Според анализите на Глобсек, ранливоста на медиумскиот простор се должи и на нарушување на слободата на говорот. Таа тенденција на високи владени функционери и партиски представници да упатуваат закани или навреди до новинарите се уште присутни за жал во нашето општество. Според познавачите, домашниот медиумски простор е веќе под големо влијание и од западните општества. Може да се каже дека Западот влие многу повеќе. Е сега дали е позитивна или негативна, тоа може да го кажат луѓето, но мислам дека Западот многу повеќе влие, е многу повеќе поприсутен во Македонија за разлика од овие две држави. А плурализмот сепак е добродојден, медиумскиот плурализам се разбира се до оној степен или до оној момент кога не почна да се шира дезинформација.
Во палетата од странски влијанија, прст се посочува и кон далечниот исток. Интересен играч е Кина, која за нас е, може би се уште енигма, е, има огромен потенцијал, така да би требало во иднина да помислиме малку и на таа насока. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов. А на друга тема во САД, непрофитна организација во Лос Анджелес повеќе од 40 години работи со малолетници жртви на проституција. До сега помогнала на над 11.000 вакви лица. Покрај правна помош им нуди за солниште, храна и образование. За волонтерската работа добила и признание од поранешниот председател Роналд Реган. Сега една од жртвите зборува за Гласот на Америка. Лоис Ли вели дека можела да работи во филмската индустрија или во политиката. Наместо тоа, таа избрала социјална работа додека била на коледж, откако дознала колку малолетници биле вклучени во проституција. Ли, уште во 1981 година, одлучила да направи нешто за да им помогне, затоа што никој друг не го правил тоа. Се јавив кај нивните родители и тие ми рекоа, не ги сакаме назад дома. Се јавив кај социјалните работници и тие ми рекоа, не, проституцијата е криминал, нема да ги земаме. Се јавив кај судиите за малолетници и тие рекоа, тие прават само кривично дело против себе си и не ги повредуваат даночните обврзници и нема да трошиме јавни пари за нив. И така, овие деца буквално останаа во процепите на системот. Ли, која тогаш имала само 20 години, отворила импровизирано засолниште во својот мал стан за тинеџери кои се нашле во тешка ситуација и морале да прибегнат кон проституција. Во текот на следните неколку години, таа таму сместила повеќе од 250 деца. Најмногу во еден момент имаше 11, понекогаш две, а често 4 деца одеднаш. Наскоро, Ли започнала да прима значителни приватни донации што ги користела за непрофитната организација Деца на ноќта, за да обезбеди соодветно за солниште за овие деца. Покрај домувањето им помагала и со храна и образование. На младата жена која се нарекува себе си Египет, организацијата многу и помогнала. Египет пораснала во сиропатилишта, бидејќи незината мајка била лишена од родителските права, откако била вклучена во проституција и дрога. Како тинеџерка, и Египет започнала да користи дрога и на крајот се свртела кон проституција за да преживее. Еден ден ни реков, не сакам да бидам тука. Таа ми рече, добро, можеш да имаш пари и да го живееш мојот живот. Египет била жртва на две групни силувања и поминала една година за трешетки, пред да го најде својот пат до Ли и незиното засолниште. Египет е меѓу 11.000 тинеџери, на кои организацијата им помогнала во повеќе од 4 децении од своето постоење. Цезар Гуихаро им се придружи на вработените во децата на ноќта, за да работат со млади момчиња кои биле сексуално експлоатирани. Еден од најистакнатите случаи со кои работев беше со 15-годишно момче кое беше сексуален работник на улица, бидејќи родителите го исфрлиле од дома поради неговата сексуална ориентација. Ли вели дека за да се искорени прашањето за младинската проституција, првиот чекор е да се спречи семејното насилство што е насочено кон децата. Мора да разберете дека домовите од кои доаѓаат децата се полоши од животот во кој живеат со макро. Ако не го разбирате тоа, не го разбирате проблемот. Многу од овие деца живееле со нивните родители кои ги продавале за дрога, биле малтретирани или силувани пред да избегаат од дома. Во 1984 година, Лија добила председателската награда за волонтери од председателот Роналд Реган. Таа е мајка за илјадници деца, кои никогаш не виделе добрина пред да ја запознаат неја. Со оваа тема ги завршуваме денешните вести. Благодарам на вниманието. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Продолжете да не следите и на социјалните медиуми. Со нови информации се гледаме утре повторно.